Јас инсистирам и понатаму тие недоразбирања да се надминат, затоа што сето тоа се одразува негативно на граѓаните на Битола. А тука ги вклучувам и Социјалдемократскиот сојуз и советниците од другите политички партии, секако дека треба да бидат позаинтересирани за остварување на планот на Општина Битола. Ете се направи и ребаланс на буџетот, тој ребаланс повеќето е по предлог на позицијата отколку на опозицијата и сега мислам дека сите со спрегнати сили треба да настапат за да створат подобри услови за општината. На крај крајеви, ако мислат дека ќе му наштетат повеќе на опозицијата, грешат. Или на градоначалникот. Градоначалникот јасно се изјаснува дека тој би спровел она што му беше планирано, меѓутоа е спречен од позицијата, од опозицијата во општината. Значи, ги повикувам и Социјалдемократскиот сојуз, и поинако, и ВМРО-ДПМНЕ заедно со нас, и уште кои има таму уште помали некои политички партии, сите со заеднички сили да смогнеме и да најдеме решение како понатаму да биде подобро за град Битола.